Животот со мултипла склероза е исклучително тежок. Оваа болесност и инвалидитет и е непредвидлива, а пациентите секојдневно се соочуваат со архитектонски, социјални и финансиски проблеми. Но желбата за живот ги совладува сите препреки, вели Христина Просковска. Имала големи соништа пред да седне во инвалидската количка и ги ставила амбициите за себе. Но како што посочува, треба да се биде посилна личност од останатите, а од пријателите и државата ја потребна поголема помош за да го преживее денот со насмевка. Предходно сме имале другари со кои што сме иделе на планинарење или сме оделе на базен или сме оделе на некакви извиднички екзибиции и така натака. Сега не можеме. Мора да прифатат дека покрет 10 души не мора секогаш, ама еднаш може да не земат и нас со нив. Ке ни покажат дека сме еднакви меѓу нив и ние ќе се почувствуваме на нив, ке им биде убаво. Така се гради еден соживот, верувајте ми. Од Министерството за здравство посочуваат дека институциите прават напори да ги донесат најновите терапии во светот со цел да им го олеснат животот на пациентите. Инаку мултипла склероза е една од најчестите невролошки заболувања и причина за инвалидитет кај младите. Во државава се регистрирани околу 1200 пациенти. Ние имаме голема соработка со Министерството за здравство и со Фондот за здравствено осигурување. Нашиот буџет за оваа година беше зголемен токму за новите иновативни лекови кои се користат во светот, а веќе полека почнуваат да доаѓаат и кај нас за лекување на понапреднати стадиуми на активна мултипла склероза. Меѓународниот ден на мултипла склероза официјално се одбележува преку различни настани и активности за да се подигне свеста на граѓаните, но и да се овозможи неограничен пристап до нови иновативни лекови.